По Кочанските и Штипските пензионерите останат без огревно дърво. Около 500 семейства, що от март платяли на рати дърва при Сдружението на пензионери, наредната недела парите ќе им ги вратат. Штипското Сдружение одлуката ја донесе откако две фирми добавувачи им кажале дека може да ги испорачаат договорените количини од 3000 метри кубни, но не по договорената цена од 3400 за буково и 3500 денари за кубен метар дабово дрво. Председателот Христо Нетко вели дека ова е трето барање за корекција на цената, а немаат гаранција која би била новата понуда, па затоа одлучиле да им ги вратат парите на своите членови. Ние немавме друго решение, освен да ги извадиме парите од банка и да им ги вратиме на нашите членови кои има уплатено за огревно дрво. Но не значи дека целосно се откажуваме од поддршката. Само се менува начинот. Се договоривме добавувачите да контактираат директно со секој пензионер поединечно и ако се согласат тие на нова цена или количина, тогаш тие ќе добијат дрва под новите услови. Пензионерите ќе се снодјат како ќе се греат годинава, едни веќе набавиле, други пак ќе се греат на пелети или струја. Сам ќе се набава, како знам. А не, они да запишат, па сега ги враќат парите назад на луѓето. Не, имам керко, не можам да цепам, да мкнам наам нагоре. Значи, греам се на струја. Струјата качуват се живо. Качуват ја и за сиромао, и за богаташите. Цената на огревното дрво вратоглаво расте. За кубен метар се дава и по 4500 денари. Според национални шуми, поради енергетската криза, речи си двојно е зголемена побарувачката за огревно дрво. Од владата на терен најавија инспекциски надзор. Се сумневаат на вештачко криирање на недостикот дрва за огрев и пелети. Министерството за економија даде предлог и се донеси одлука за ограничување на извоз на огревното дрво. Ограничувањето ќе важи до крајот на годината. Граѓаните очекуваат оваа зима да биде тешка за домашниот истенчен буџет, по кој веќе удира и двоцифрената инфлација.